соработка со криминогени бизнисмени кои што ги добиваат тендерите. Бидејќи ние сите знаеме, преку тендери многу пари се кради. Тоа што значи, одреден процент одат за градоначалниците, за советниците, за пратеници, за владата, за министрите, тоа ние го знаеме, и за политичките партии. И јас тогаш баш му реков дека вие тогаш не би требало, кога зборувате вака, да гласате за нив дека е така, а второ, јас како ваш иден градоначалник, како ми ја дадете довербата, ќе направам финансиска ревизија, ќе повикам јавното обвинителство, финансиската полиција и свој тим ќе си имам, ќе ги испитам овие приказни што ги зборувате. Тие викаат дека овие крадат и замислете, пак добија најповеќе гласови. Јас не можам да ги разберам одредена група на гласачи, но можам слободно да кажам дека ова група на гласачи е гласачи што доаѓа од ДПМНЕ и од СДС, криминалната партија. И тие се делат, така да се случи нешто што не може да се случи во реалниот свет, одредена група на приватни бизнисмени незадоволни од СДС, а тие се дел од СДС, ја поддржаа советничката која што беше Габриела за градоначалник и доби повеќе гласови, замислите, од СДС, бидејќи си ги поделија помеѓу нив гласовите. Е, сега, кај се нашите гласачи на демократи?